за бизнесът. Факти. Мал проект по минутажа, но голям по идея. Факт. Проектът за бизнесът пренесува корисни съвети, мисли, ставови и пораки от най-познатите светски бизнесмени, иноватори, менеджери и академски авторитети в отделът на науката за менеджмент и бизнес. Подготвени во форма на сублимирани пораки, преку добар графички приказ на оно што треба да се слушне, види и меморира, а со единствена цел да се искористи за осознавање на нови искуства на менеджери и лидери, кои ги применат во менеджирањето на компаниите. Секое видео е нова лекција по лидерство и менеджмент. Драгоцено е и импресионира со содржината и фактите, кои се потврда за големината на овие луѓе. Нивните успеси треба да послужат како пример во бизнисот. Нивните животни приказни се само подсетување дека можеш да немаш и ништо, но еден ден можеш да имаш големо богатство. Мотивирачки пораки и умни мисли на овие големи умови, кои се собственици на најголемите компании, со милиони долари, магнати во разни сфери на бизнисот, како лекции кои секој треба да ги слушне и види. И не мораш да бидеш дел од бизнисот светот да најдеш мотивирачка порака во овие видеа. Листата на успешни предприемачи е долга, а во проектот се селектирани најдобрите. Джон Рокафелер, Опра Винфри, Доналд Трамп, Тед Тарнер, Джордж Сорос, Рей Крок, Лали Флинт, Марк Виктор Хансен, Руперт Мрдок и славниот Бил Гейтс. Освен нив, заслужени, во видеата се сместени Ерик Шмидт, Питер Дракер, Лашли Митал, Филип Найт, Джон Маккей, Ричард Брансон, Филип Грин и други. Во ова видео ќе ве мотивираме со две изјави. Првата е на Доналд Трамп, кој вели: секојдневно имате прилика да превземете ризик и да поработите малку надвор од вашето сигурно гнездо. Втората е на Чарлс Шваб: мислам дека способноста да го подигнам ентузиазмот кај луѓето е најголемата вредност што ја поседувам. Најдобар начин да го извадите најдоброто од нив е да ги цените и мотивирате. Овој проект за бизнисот е мал по минутажа, но голем по идеја.